Ајке, речеме, овие србите не утепаа со тоа турбо фолкот. Ама што да кажеме бе за македонскиот фолклор бе луѓе? Што да кажам? Срам ми е да го испеам. Бе. Или е за секс или е за пијандури, трето нема. Не ве јасно, сега ќе ви кажам. Еве, ќе испеам една лајт песничка, така лекичка, чисто да ме воведам у темата. Абре воденичаре. Ја знаеш така? Кој е? Абре воденичаре, баш пријателе. Море мој ве очи, тука имаш сега варијации. Море мој ве усни, море мој ва снага, твоја нека биде, сомели го житото. Се разбравме, така? Е, се, Алма една хардкор јака. Кој ти го тури жено? Името. Овако за Македонија ми доаѓа. Кој ти го тури името Македонија? Кој ти го тури жено? Кој ти го тури? Кој ти го тури жено? Кој ти го... Кумот ми го тури мажу, кумот ми го тури. Кумот ми го тури мажу, кумот ми го тури. И после ова, ми текнуја на ова исто една многу, многу перверзна. Религиозна една многу. Брала мама капини. Попот. Дигни моме фустану. Дигни моме фустану. Дигни моме фустану. Абе, да не казиш Бостанот, тофа мана мана. Да, 100% за Бостанот моје. Пази! Молим те, Бостанот, сега пред избори не лъжат извоз нашле. Молим те! Следната што ми текнуе ова... Не кажу и ливе добра ноки. И сега, нели, као на сите им текнуе на оној делот. Сите спијат, а ние сме сами, клецни, користи драги ти мене. Мисле, туваат некој пут вака, шо добра. Ако, нели? Значи, ама не е тоа најстрашно дел у песмата. Знаете ли кој е најкиот момент? Ја знам дека друга љубиш ти. Ја знам дека друга мамиш ти. Значи, она знае дека типот има швалерка, али она нема проблем со тоа. Она е модерна жена. Битно користи драги ти мене. Сега, кој е драги? Тоа авторот да видиме. Добро. И сега последната од мене вечера, пошто ако продолжам да пеам кај да ќе почнат да искачат луѓе во салава. Не од ладно. Нели? Следните два стиха што ќе ги испеам сега, значи у само два стиха луѓе е содржана сршта, целата тема на сексот у нашиот фолклор. Само у два стиха, дали ви се верува? Коленичев јас пред него, со солзи на очите. Отшој со за мене на очите. И тоа си се пее. Си го пееш. Дома со мајка ти, со баба ти, по свадби крштевки у црква тука попови шетат, она коленичи. Хаос!